Јас сум Катерина Стопареска, сега покојна. Со мажот ми Тасе се запознав на неговата свадба со првата му жена, Загорка. На закопот на Загорка не појдов. Не појдов ни на свадбата негова со втората жена Марика. Ме дупна ѓаволот, појдов на закопот на Марика. По две недели ми прати стројници, а на шестата недела се зедовме. Вара тера, се разболев. Бидејќи двете Тасини жени се лекуваа дома, јас побарав лекување на болница во Скопје. Е, а таму секоја им чест. Ни ме пцујат, ни ме тепат, дури ми дадоа и кревет со само уште една болна. Си реков, штом олку се интересираат за мојата личност, брзо ќе ме излекуваат. И кога Тасе дојде да ме посети, му велам: „Спремај ја, Тасе, куќата, варосај, подмачкај, за ден-два сум дома. Мајка Атина нека ми го испегла розе фустанот со раглан ракави, чевлите на штикли нека ги светне, ако биде, да биде.“ Раскренете одовде се што треба да се раскрене. Е, сега вака, донесете ги прво двете малечки масичиња и поставете ги така по должина, тоа ќе биде одар. Начело ќе ја ставиме сликата на Ката, она убавата во големата рамка, ете така. Гледајте ја добро. Столициве. Столициве, да. Со едната нога в гроб, ама нас, трите снаи, не испрати таму. Со другата нога здраво се држи, само командува. Масло во кандилото. И то. Расол, расол, расолот за сарми. Каде е расолот за сарми? Расол ќе донесе стрина Павла. Ќе донесе, ќе донесе, кога ќе го донесе? Чедо, знаеш што? Ајде, трчи ти ондека до кај кицата, побарај таму, сигурно им останало нешто. Кутри од бате Томислав. Не, на Како дете тална во Белград по среќа и работа. Ама Белград, за кого бел бел, за него црн поцрн. Што има за јадење? Се смо направили, бате, се. Бабо! Бабо! Па што си се разгракала, те слушам, што има сега? Колку расол? Па побарај таму три главици и избрзни, кога ќе ги правиме тие сарми? Ало? Ништо не слушам. Ништо не разбирам. Дај, мајче, јас. Ало? Ова е сестра ми Таца. Не е баш токму кудрата. Си остана немажена. Ама жива е. Мајче, се јавува Цанде од погребалното од Скопје. Разбуди го Тасета. Цанде, златен. Ај, златен, немој да заборавиш. Ајде, молам, запри негде на брзинка. Аха. Земи ми Бекутан крем од Алкалоид. Така. Цанде, те молам. Сува ми е веќе пресушена. Пуста кожа се исуши. Чао, ајде, Тасе. Видете го Тасета. Цанде од погребалното. Мртва да не сум ако уште утре не се прежени по четврт пат. Ало! Ништо не може да го запре. А овој дошол од Белград овде да се нагрчи? Бате, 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 бате! Оди спавај во соба. Кој спава? Не спија. Ало, што? Комплет? Како? Ковчег комплет со се мртовец? Ами на нашиов мртовец што ќе му прави? А комплет со чаршаф, прекривка, перниче, па така кажа. Ката си има приготвено се. И чаршаф, и покривач од креп сатен, и црн комбинезон, и перниче, ништо купечко не и треба. Не даваат само ковчег. Ух, Па требаше овде да си го купиме ковчегот, ете, овде даваат само ковчег. Е, кога овде? Ката умре синоќа, Цанде тргнав зори. Кога? На полноќ? Да, немаат моментално поевтини. Нека не купува! Нека не, како нека не купува? А Ката да ја смести крај себе како совозач? Не ти велам тебе, бе, дрво. Ти навистина би ја сместил крај себе и би ја врзал со тоа појасот. Пивни, сине, ќе ми ти олесни. А, ќе ми олесни. И слушај, да знаеш, закопот е во 2, немој да ми се довлечкаш во 3, тебе ќе те закопам, разбра? Што? Текст? Каков текст? Текст за венците. Па препиши таму, веројатно има некој готов. Абе, препиши што било, луѓето препишуваат цели книги па за еден венец. Абе, препиши, напиши среќен роден. Добро бе, не се смеј, згрешив. Тоа и така никој не го чита, луѓето препишуваат цели книги, ти реков. На закоп луѓето само ги бројат венците. Препиши кога ти велам. Кеца. А? Чисто е. А оној типон шо иде одоздола? Кој ти бе? Е, оној. Типот е жена. Каква жена? Ѓупка. Пардон. Слушај, да не види некој од нашето ОЗТ, сме ја наебале. Ќе му ги лапнеме парите на газдата, ќе пишеме по една дневница и претор. Ајде. Кеца! Кеца! Бе, те виде некој? Цуре! Не ќе, наравно. Каде? Зад комбито. Зад комбито. Бега, бе, марш, бе, цице, демата. Знаеш дека овој го умре вујко ми? Како е? Како? Вујко ми болен, мислевме готов е. Туку наеднаш жугна. Почна да јади. Вујко ми јади, цуре дежура пред куќа. Првиот ден, вториот ден скина конци. Тука е? А? Не. Ај бе, не биди толку суверен, будала, ајде. Вујко ти ќе умре така, овој пречувствува, бе. Пречувствува кој кога ќе умре. Знаеш што вели брат ми? Кој брат бе, ги имаш 100? Средниот бе, овој што работи во болница во интерна. Тој вели да си го имаме Цуре кај нас болница, многу ќе си заштедиме, вели. Како бе? Абе така, една недела Пушти, бе! А, една недела пред тоа ќе ни кажува кој кога ќе умре. Жими се недела. Ајде, оди. Оди. Вели, ќе си заштедиме така и парно, и струја, и леко, и храна, се вели ќе заштедиме. Жими се недела. Ајде. Оди. Газда! Газда, бе! Има некој? А? Ај, влегој. Аха, гледаш бе. Е, тука. Добре, добре, супер. Еј, ево. Газдата? Не знам бе, не ми личи на него, тој имаше едни мустачиња вака. Кој му е, брат ли му е, сестра ли му е? Ај, провери. Е, провери ти, а, што јас да правам. Ало. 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 Еј, овој мисли дека телефонираме, бе. Види. Ало. Види да не сме бувнале во туѓ стан, ај. Абе, какво бувнување во туѓ стан, бе, ќирца работи со договор, бе, заебан еден. Чекај, чекај, бе. Опа. Абе, што си направил на ташната, бе? Што сум ми направил, бе? Абе, зошто тука отвараш, бе? Па не знам како се отклучува од овде, кај бе, сега ќе видиме. Е, сега ќе видиме. Да видиме. Е, еве, и бројот и улицата одговара. Гледај. Гледај, телевизорот го стави. Абе, овој си разговара по телефон цело време. Слушаш? Еве и телевизорот го покриле и огледалото, супер е направено. Е, гледај, и она го покриле и саатот, тамам тука сме, ајде. А мачко, полигон, брат. Шо? Сме ја најебале. Гледај, ѕидоите како со воздушна пушка да ги дупеле, гледај. А? А јас ова би ја дупеле. Е, многу сакам вакви женски, бе. Црни, згодни, еблести, што се вели. Ај види дали ќе ми одговара. Ова? Абе, офуцана малку, бе, брат. Не, бе, би си мајката, многу се разбираш ти во женски, ова била офуцана. Додуше не се гледа дали има цицки, а жена без цицки, вати жената, ама ако ме прашаш мене, па би го свиднал два пати. Абе, ајде, бе, бегај, бе. Таа умира за тебе, бате Беля. Е, да не, не. Е, да не, да. Што сум јас крив, што сум згоден и што ме викаат сите срцка? Абе, ајде, бе, блесав еден. Штом ќе те види, веднаш ќе ти се расчепати. Абе, гледај си ја жената, има жена, жена и пол, гнасо. Што рече? А? Велам, има жена, жена и пол. Од кај знаеш ти каква ми е жена ми? Како од кај знам, нели сме кумој, будале? Друго сакам ти кажам, бре. Толку вълна на едно место немаш видено. Абе, ајде се. Ти не знаеш, бе. Кога легнувам со неа, како да легнувам со брат ми. Е, е, грешката е во тебе, бубла. Во мене, да? Во тебе, е. Во тебе. Слушај се. Ај, напучи ми ја тука сестра ти, па ќе ми видиш грешката кога ми е. А, сега ќе те удам, ќе ти имам. Абе, пушти ме, бре! Абе, пушти ме, бе, ќе ме удариш поради сестра, што не можеш, бе? За збор се фаќаш, за грешката да ми се фатиш. Слушај, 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 Пикасо, не заебавај. Земај го масичето ти овој ѕид, јас овој. Ачко! Ачко! Абе, да го видиш тој газдата што дојде да ме моли за да работиме, бе. Да го видиш, абе, за нигде, бе, мизерија. Седни мустачи, вака, мали е, на уста, вака, целиот истиот што ми се. Шлапај го ти, тој си ти, овој, ти си повеќе. А, добро. А слушај, иначе весел еден весел, супер. Елпорија, жив. Ајде. Што ти е, бе? Абе, да ти имам сестрата. Абе, сто пати ти реков да не ми влегуваш во ракурсот, бе. Абе, што ракурс имаше, да ти се мочам во тој ракурсот, бе. Е, пи, шлапај, не знам. Ај, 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 ај. Браво! А? капетане. Здраво, капетане. Ајде, слушај, капетане, ти од тука си, од куќа? Чат пат. А овие домашниве ги познаваш? Чат пат. Абе, овој таму што спие, го познаваш, го знаеш? Не го познавам. Јас не го познавам. Не го познавам. Да, ја. Иди таму, те вика. Изволте, војник Спирковски Владимир. Ништа те нисам питал. Сега кажи ми, ова ја познаш? Ја познавам. Таков те сакам. Кој е? Мајка и на Мица. На која Мица, бе? На Мица од Тасе. На кој Тасе, бе? На овој Тасе, на овој. Таман мислев да изјавам телефон без заебан еден. Мицо! Мицо! Мали! А? Мали, ти овде служиш? Не. Е, кај служиш и ти, мајка? Во Земун. Каде? Земун, бе, бато, Земун. Што сме? Па јас служев во Земун, бе, заебан еден. Кога? Што кога? Војна тајна, бре. Служев 3 месеца, мајка ми се расплака. Зимно време, март, април, мај. Леле, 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 леле. Стратегија. Беревме небрана царевка. Време. Снег до колена. А ветар шиба, шта да ти причам. Злате! Мицо! Злате, леле! Мицо! Леле, леле! Одби, бре! Мицо! Дојди ваму. Ма, Мицо, Мицо. Јас се извињавам. Извињавам. Алал да му е на малиов. Што бе, алал да му е, бре? Појма нема. Појма нема. Абе, абе, Кирца, бе. А? Абе, Кирца, бре. Не можам да издржам, јас ќе се бумнам натре. Еј, тие само тебе те чекаат. Чекај, чекај, чекај. Ајде, не прави се мајмун, ме. Абе, абе, бегај. Само уште малку. Абе, жере, жере, што гледа? Што ти, што ти гледа? Ти знаеш што ти? Што те боли, бе, бе? Ти си војаш. Што сум јас? Си доман. Што сум? Си доман. Фала многу, Кирце, јас тебе ова никогаш не би ти го рекол. Ај, на другар и на колега. Чеката, брат, и работи тама. Фала многу. Фала. Јас сум си доман. Што сакаш, бе? Гуштер! Владе! Ви сега, Кирца. Виде, бе. Тој може и го свирна, ама ти му го ѕирна. Драги, нема да ме чека. Абе, сестре, бе. Монсуни, ние. Ќе го спобудалат човека и сопствената куќа ќе си ја згреши. Ајде, Рајно. О, добро утро, мајче, добар ден, бабо. Добар ден, мајче, добар ден, бабо. Мајче, мајче, тоа е тоа, тоа е тоа, мајче. Не се секирај, не се секирај. Не треба да те буни ова, немој да паѓаш ти во апатија. Абе, види, мајче, ова е прва фаза од нашата работа. Прво, ќе ги одлепиме тапетите. А после ќе ги измиеме ѕидовите, па ќе ги гипсираме, па ќе ги флекуваме, па ќе ги штемуваме. Не бере, ама да, чекај, чекај, чекај. Да простиш, мајче, ѕидоите ваши како чавки да ги колвале. Ачко, бе, ачко, де, ние допрва ќе работиме, мајче. Како не, бе? Нема проблем. Леле, антихристи. Господе, ќе ме спобудалат луѓево, што е ова? Абре, што е ова? Молери ги викнал Тасе. И шта? Грундирање, флекување, штемување. Ха? Штемување. Разбираш? Абре, вака, вака ли се влегува во празна куќа, куќа да не видите да даде Бог? Така, бе, ние сме мајстори, не сме арами, како празна? Ами овој овде? Ами тие двајцата таму? Ха? Ајде работа. Ајде работа, чекај. Мицо! Повлачење! Туѓи не срам. Абе, мајче, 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 бе, со која боја сакаш да одиме на салонот? Салонот, салонот ќе го фарбаме бел. Во чест на Вие двајцата. Доста! Доста, ајде, симине се одозгора, бездарнику, ни за еден. Тебе ти зборувам, симине се. Рачко, бе, ова мисли сериозно? Бе, почекај, бе, тоа ми се. Баба, ова да си го врзиш крпце. Кирца е добар, добар, дури идиот. Додека е добар, ама после. Абе, види, абе. По крст! Имаме мртвец во куќава, мртви да сте, да даде Господ. Како? Како? Еве, еве го мртвецот. Абе, маршо е, бе, цицле ста, газле ста, еве, што бе, ти? За сат два ќе пристигне. Газдата? Газдата? Покојната. Ами, како бе, што? Нека ми фино. Ние не сме криви, бе, вие не викнавте, ние дојдовме. Мајче, ќе одам да се подсуредам малку. Леле, сум ја згрешил. Што е ова? Леле, молери. Вие, бе, о, ја, о, газда, вие, бе, молерите, бе, газда, молерите, бе, дојдовме како што се договоривме. Ама газда, бе, видимо какви услови, бе. Абе, ќе не линчува и ова. А вие, газда, плюс нездрави. Сакам да кажам, под боледување. Дојде поштарот. Што вели? Телеграма, жена ми. А ја за неа сакам ова салонот да... А таа мртва. Закупот е во 2. Да ми дојде. Одлично, газда, мислам. Супер е тоа да ти кажам нашите искрени континенти, газда. Ама што сме криви ние, бе, газда? Бе, газда, ние. Нам ни пропадна денот, откажавме работа во претор. Во претор, газда. Една, две, три, четири. Уште две, газда. О, да ти рака. Газда, тешко. Газда, види. Ние ова, мислам, без збор, има да го свршиме. За нас е морално ова, газда. Има се да биде супериорно. Ние се комплементарно ќе ти свршиме. Само вие вашата прва работа. И шта? Извини, газда, ова ти е да се вери, а? Ајде, остај, оди најболо, ајде, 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 не бери, ајде. Ќе се видиме пак. Чао, газда. Ајде, морално. Ајде. Ајде. Ќе затворам. Командувај сегатино да се подспастри салонов, луѓето само што не почнале да доаѓаат. Тасе, зафатено е таму. Има војска. Мори, каква војска? Тате Ла, онај мојот, знаеш. Доби отсуство е. Но отсуство, мори, овде? Тасе! Тасе! Бе, преку тасета, де, ајде. Зошто овде не пишува? Овде почива Катерина Стопараска. А се разбира дека почива, нема сигурно на гробишта да игра кошарка. О, ти, а? Изволте, војник Спирковски Владимир. Кај служиш? Во Земун. И како? И служам. Малиња служам, ништо. Газда, цел ден береме небрана царевка, а вака еден снег шиба. И еден ветар вака до колена. Ветар. Шта да ти причам? Ачко, ручаш. Ручам и правац претор, брат. Значи, ти требаше да останеш, брат. Зошто, бре? Жи ми се најмило да ја почекаш Кате. Сакаше да ја дупиш, не? И да ти имам сестрата. Ајде, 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 ајде. Изволте. Пуј да ти, пуј да ти, матера. Пуј. Здраво, здраво, Тасе. Како е? Супер. Што велиш? Има да биде трш ме, мајко. Син, единец да жениш не е мала работа. Слушај, Тасе, малку ќе подкаснеме, малку ќе си пивнеме и правец во Ресен по невеста. А? Повелете и вие. Повелете и вие. Да. Цанде, ти си? Па ти уште не си тргнал од Скопје? Па знаеш ли дека закопот е во 2? Е, па кога? Што? Пајак. Кој пајак? Каков пајак? Му го кренал фичото, ете што. А, и велев да си се лекува дома. Што е? Доаѓаат! Но невозможно, сега разговарав со Цанде по телефонов, како доаѓа? Тојот директор со секретарката. Леле, брзо, ајде, ваму, сите, ваму. Брзо, брзо, брзо! По мене! Нека е вечна. Слава ѝ. Слава ѝ. Сите ќе умреме. Никој не живее вечно. Да знам, другар директоре, повелете. Сите ќе умрете. Некој после, некој сега. Никој не живее вечно. Знам, сега ми кажа директорот. Повелете. Честитам. Благодарам. Е, нека е црна лесната земја. Нека е црна. Лесна, лесна, лесна. Црна. Малку кафенце. А, се. А како се случи сево ова? Едни молеришта, апашана, бездарници, не рани мајков. Мислам, од што умре другарка Мара? Ката, Ката. Од ништо. Ништо. Нешто со срцето, а друго се здраво. Докторот вели: „Не бојте се, на нервна база е. Додека е жива ќе ја служи срцето, а после не е важно. Само нека не гледа телевизија.“ Јас без телевизија не можам да живеам. И Ката исто не... И Ката не можеше. И се влоши ситуацијата и моравме да експедираме во болница. Во Скопје? Не. Не, овде. Умре овде? Не, не. Не, во Скопје. Овој е прв пат? Прв, ова досега не ѝ се случило. А има луѓе по три пати. Умира? Ги удира па ништо. Да? Ало? Не. Не? Лопов пром. А Локал пром. Traže nekog direktora Lokal proma. Извинете. Ало? Да. А, Љупчо, ти си, здраво. Šta bre? Pa koji me jebe mater, bre, koji Radnici? Што они имају против мене, бе? Да се жале. Мора да се жале, ото што им јебо матер, знаш. И сви против мене. Слушај, кажи да ћу сад да дођем да им јебем матер, ја лично. Зову ме из комитета, неки састанак су сад баш нашли. Каде застановме? Сад ћу ја да их лично јебем. Кај Ката. И ја однесоа во главниот град. Фино. Фино, не велам, главен град, државна болница, и тоа таму наводно. И ја сместија во кревет со уште една болна од Крива Паланка. А докторот вели: „Ката ваша е бомба.“ Кога сите пациенти би биле вакви, пулс нормален, уреа нормална, столица нормална, АЕГ нормално. АЕГ нормално, се нормално. Е, кога се нормално, јас си тргнав дома. И така таа се уште... И така јас уште не бев тргнал од Скопје. Дошол поштарот, телеграма. Катерина Стопаревска умре во 19 сатот. Фино, фино. Ништа не умире, само се мења. Рекол Еврипид. Е, се е добро, што добро ќе сврши. Нема да ја почекате Ката? Па, имамо састанак во комитетот. Па, дојдете. Тате! Имам потврда за закуп на земјиште. Па добро бе, ти локација за викендичка да не бараше мајката? Така тие го викаат, гробното место. А кога умре тате, кога умре тате ми. Парцела 27, алеја 3, гробно место 1. Фино. Е, како да не фино? Супер! Бате, гробното место 20, копањето на гробот 5, цирка 25 милиони. Што 25? 25 милиони стари динари, по стара цена. Бате, закопот во 12 часот. Чиј закоп е? На Ката. Абе, кога ќе закопуваш во 12? Колку е сега? Јас ти реков во 12 или во 2? Колку е сега? Во 12 или во 2? Што се тепаш, бе, бат? Па ти што ми рече едно, ситуацијата на теренот нешто сосема друго. Па таму се е зафатено. Како бе зафатено? Тоа се гробиште или театар? А ти само мислиш дека твоја Ката умрела на денешен ден. Умреле луѓе пред Ката, си фатиле подобар термин. Леле. Кога изумреа толку луѓе, леле, Рајно, што чека меморија си ти. Гледаш дека турканици има и за таму. Готово е горе, мајко. Се е зафатено, распродадено, резервирано. Во рајот, мајко, нема веќе место. Нема. Јас со свои очи видов шест мртовци пред Ката. Те водеа да ги видиш. Не, ми покажаа список. Список? Зелен? Зелен, со црни линии. Ист список на сите им покажуваат. Во петок, сабота, недела. Ако имат само еден мртовец, тие га покажуваат зелениот список со шест мртовци. А оние шест мртовци? Измислени, фиктивни мртовци. Цревата да им се точкаат. Ало? Погребното претпријатие „Преродба“. Ве молам, директорот. Овде секретарката на Локал Пром. Ма секретарката, бре, на Локал Пром. Локал Пром, кај. Нашиот генерален директор. Директор наш, генерал. Ало? Се јавувам во врска со смртта на другарот Тасе. Другарката на другарот Тасе. Мара. Ката. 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 Сестра ми, сестра ми Ката. Сестра ѝ, сестра ѝ, Ката. Така. Сестрата на другарот Тасе. Да. Дај, средите тоа, видите тоа, средите и јавите ми преку Тасета. Браво. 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 Можете да ја закопате кад год хоќете. Ви благодарим. Само тамо спомените моје име. Да. Е, сад ми морам. Да. Ви благодарим. Да, да. Ај, па дојдете пак. Дојдете пак, пак да дојдете. Дојдете. За Тасета да дојдете. А, и за мене. Да. Да ја закопате во 3. Добро, а зошто во 3? За инат. Благодарам, повелете. Довидување. Бате, кажи. Ќе падне закоп, закоп и пол. Како што ни една твоја жена досега не доживеала, а, бате? Ќе ја закопам во 4. Во 4, сигурно. Кроце, кроце. Па да. Мамето нивно разбојничко. Зелен список. Тебе. Тие мене, зелен список. Има да позеленат од јад. Мицо! Мицо! Кафиња за сите, злато, јас честам. Сега, така. Ајде. Ајде, чиче. Бате! Кажи, бате. Од СВР не даваат дозвола за закоп. Од внатрешни не даваат дозвола за закоп, велат, вие можете така жив човек да закопате. Тие можат жив човек да закопаат, ние крв проплакуваме, мртов додека да закопаме овде. А да не сакаат Ката лично да пође по дозвола са два сведока. Бегај, бе. Ама не, не, не бараат сведоци. Бараат отпусна листа и спроводница. Дека е слободно да се спроведе мртовецот од болница до дом. А другото сѐ ми е готово, бате. Сѐ сум средил. Гробарите, колата, камбаните, поповите. Кои попови? Двајца, како што ми рековте. Прашам, кои попови? Од каде да знам кои попови? Поповите не се наредени на излог како карамфили, па да кажам за вид кај темиги овие двајца. Што запрати кои попови, кои попови? Црни, со брада, со мантија, ни ги купуваме за стално, ете кои попови. Млади ли се? Малку, моне, малку, зашто не бе? Не земаме курви па да бидат млади. И ти баш запна за млади, антико. Ајде, оди сега, па не расцепи им ги тиквите. Јас сум барала млади попои, јас барам стари попои. Младите се сите од школа излезени. Па од школа се разбира, да не сакаш попови од затвор. Овие младиве, школуваниве, сите се комунисти. Мислиш, не знам јас? Па, нека се. Нема сигурно на Катиниот гроб да го читаат комунистичкиот манифест. Види, види. И Богдан, и Анѓа, и Марето, и далечни роднини, и блиски соседи. Не ја гледам Васка и е срам. Уште ми ги нема вратено двете јајца од ланскиот 11 октомври. Абе, мртовецот е жена, нема костум за тебе, нема, разбираш. Тасе, Тасе, синко, аман бре, ти како да не живееш во нашиот град, не знаеш дека никој друг не носи крст освен Цурета, па тој и така, ете, на сите мртовци. Кобник! Фрлил око на костумов мој, ќе ме умре пред време мој. Не, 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 ќе му дам фастан од Ката за мајка му, сиромашката. Ово нема у Београду. Да, у Београду не умираат. Овај ваздух чист. Ѕуни ко стакло. О, 11:30. Ако не стигне? Ако не стигне, ќе одложиме закопот. Ја, во Белград така ги одлагате закопите, нема кворум и готово. А кога ќе закопаш? Како кога? Нега, жив ќе го закопам. Мисија, пајак, крем, бекутан. А, и велев да си се лекува дома. Свашта. Бат, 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 Тасе, бат, бат, Тасе, бат, бат, Ката е жива, Ката жива! Како мори жива? Ката жива, да дојде, да ела, Тасе, бат, да дојде! Алекса мој кад умре, умре у затвор. И туку дојде дома. Вика, Рајде! Като, Като. Ти ли си тоа, бе? Леле, ќе те задавам. Не, сине, сине, Тасе, немој, остави го детето. Јас сум таа што му ветив фастан од Ката за мајка му сиромашката. Нема кој да носи крст. А, и велев да си се лекува дома. Тасе, вака не бидува. Ајде, дојди долу да се договориме. Ајде. Ајде, станувај, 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 нема чекај. Станувај. Господине. Седнете си. Епа, нека се живи, весели и здрави. Па до година, внуче. Тасе, вака не бидува. Камбани, бе, свадба е. Neki narodi во Африка, када им се дете роди, плачат, а кад неко умре, пеат и се веселат. Ме заболе мене стапот за Африка. Ова не е Африка. Слушајте се. Ајде, јас и ти да направиме распоред. Гледај ги, бе, гледај ги. Цело време само гнетат и пијат. Се живо и диво ми изедоа. Ајде, на пример, вака. 15 минути музика, 15 минути камбани, па пак, а? Што викаш? Важи, бе, Златан, па и мене умот ми го зедоа. Браво, бе, Тасе, сега ќе го пратам детено. Тони! Оди со Мерцедесов кај Борче клисарот. Те чека, ајде. За минутка, две, таму е. Ајде, музиканти, станувај! Станувај! Ајде, ајде, ајде! Еј, мајсторе, ја знаш ону моју? Ей, газдарице, ја ти љубим лице. Еј, газдарице, ја ти љубим лице. И салађом тудом, тудом, туд мађаром, тудом, тудом, Мађарица млада. Златен. Ја истресовте, деца. Ја истресовте. Пази, бе. Ама, бре, што направи? Како така? Ама, бре, го задај ческа. Абре, нехрстени, глата од оваа страна. Ајде, се полека. Па не, па што се полека, што? Полека. Леле, пуста ката, пуста. Земата и ги растурихте, бре, полека. Полека. Три, четири. А, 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 боли! Стани, Като! Стани, сестро! Ај. Стани, Като, стани, сестро моја! Таца! Цанде, бе, Крстов, дури го. Стани, Като! Таца! Стани, сестро! Де, бре, полека, па ти. Таца, греота е да се тажи над неискапен мртвец. Затоа, ајде, Мицо, трчај по крпи, топла вода давај, а ти каде е преслеката, црниот комбинезон, смрзни. И миришља за пуни маказе. На мртваци многу им растев нокти и коса, ама нокти. Рајно, Рајно, ајде сега и ти па. Алекса мој кад умре. Готово е со капењето, мајче. Оние горе нема да мирисат, сега ќе ја капиме, ќе. Абе, друг пат, еве, ти ветувам едно капење, ти следува. Орбита, мајче. Ајде. Сине, сине, за 5 минути сѐ ќе биде готово, еве. Ти, капак откревајте го. Крстов. Капак дижи. Бега таму, бе. Гуштер еден. Пази, бе. Ко? Ноле, бе! Отварај, бе! Леле, Като! Ноле, бе! Отварај, бе! Леле, сестро! Будала. Леле, Като, леле, А ти што се буташ? Сестро моја. Зар ваква да те видам? Не е Ката. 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 Свашта. Не, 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 не е Ката. Не е Ката. Леле, леле, си ја промашил мајка ти. Ти ја тутнале ова. Леле, слеп ли беше, бе, слеп ли беше, а? Што? Сега ја студираш, а? Сега? Абе, ова ли е тој ковчег од 50 милиони? Ова ли е? Не знам, не знам, влегов во мртовечницата таму, сите мртовци покриени со бели чаршафи, стапалата им од И ти ги спакувале стапалата на ова, а? Или сама се мушнала во 50 милионскиот ковчег? Крв смрдеа имаше. А што очекуваше ти во мртовечница, бе? Ливади, темјанушки, пеперутки, пчели, што? Почнав да повраќам. Да, и ќе тутна на ова. Леле. Не знам, јас влегов, се качив горе во канцеларијата, отидов и таму веќе ја спакувале Ката. Ката? Тоест, ова. Леле, дај ги документите. Ајде, ајде. Катерина Стопаревска, маминско презиме, родена, умрена. Родена. Како да е сега тоа важно кога е родена? Абе, бате, со документиве ќе добиеме од СВР дозвола за закоп. И со дозволата да си го избришеш газдата. Кого ќе закопаш? Ова! Ало, болница? Болница. Овде другарот Тасе, Стопаревски. Кој? Мажот на покојната Ката. Која Ката? Катерина Стопаревска од соба број 2, кревет број 1 во до клозето што е. Изутрина сте ни спакувале туќ мртовец. Пак? Како пак, што пак? Па пак пушта Стојна си ги заборавила очилата. А кога Стојна ќе ги заборави очилата, ништо не гледа. И се знае што следува. Ги побркува муштериите. Како рековте дека се вика? Кој? Па таа вашата. А, Катерина Стопаревска, соба број 2, кревет број 1. Интересно. Многу интересно. Слушајте, вашата е во Охрид. Ката е во Охрид. Ката во Охрид. Охрид. Ама ми велеше мене докторот, Ката ваша е бомба, пулс нормален, уреа нормална. Столица нормална. Столица нормална, ајде нормално, се нормално. Ја испратиле на интензивна нега во Охрид. Еден месец така и дома. Утрата Ката пекаше да види Охрид, Струга да види. Уште утре и правиме посета на Ката. Не, уште денеска. На викенд во Охрид. Сате, стегај го фичот. Доаѓај, Мицо, Мицо, брзо по портокали и лимуни. Рајно, Рајно, извини, Рајно, остана ти без мртвец. Друг пат ти ветувам, ти гарантирам, еден ти следува, 100%. Баш ти фала. Во Охрид, во Охрид. Леле, Мицо, брзо по портокали, лимуни, банани, Мицо, брзо. Бегај, бегај, ништо, ништо. Леле, мајче. Ништо, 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 ништо ова. Ништо, ништо. Да прашам во кој хотел се наоѓа, ако не е тај. Болница. Ало, другарке, сестро? Пак јас. Тасе, Тасе, на Ката де? Па, нели ни рековте дека е во Охрид, па сакаме да знаеме во кој хотел се наоѓа, ако не е тајна. Сакаме да ја посетиме, понада да ја однесеме. Боже, другар, таа мртва ви е по нади. Мртва? Па како талнала мртва до Охрид? Абре, другар, нели ви реков? Стојна си ги заборавила очилата. Е, на охриѓаните им ја спакувала вашата, а вам нивната, па тоа е барем јасно. Па што ќе правиме со туѓов мртовец? Е, па сега и охриѓаните имаат туѓ мртовец, а тие, колку што знам, не прават прашање од тоа. Па мртовец си е мртовец. Но ако баш толку сте запнале да си го имате вашиот мртовец лично, ќе ви ја дадам нивната адреса. Да, момент. Глупчев Климе, улица Караорман, број 23. Телефонот? Телефон 32 225. Па извршете размена, не е важно, се раздолжиме. Не треба да се прави питање од ова. А знаеш ли ти, Тасе, колико авионски несреќи има годишно? Ајде, кажувај побрзо, зашто баш утре мислам да летам за Порка де Мајорка. Само минатата година во авионски несреќи загинаа 1200 луѓе. Е, ајде да плачеме сега. И шта? Шта де? Мислиш, наредени су во мртовечницу, покривени са белим чаршафима, и ти ќе појдеш од стапало до стапало, ќе најдеш свог мртвца и ќе го закопаш. Па ќе го закопаш нормално, нема да го чуваш в плакар затоа што загинал во авионска несреќа. А што ќе закопаш? Како што? Нема мртовечнице, нема мртовци. Како нема, оние твои 1200 летнале? Тоа су само авионски карте, бројки, список. А мртовците? Мртовците. Каша, коски, глави, нозе, црева, една нога овде, друга окачена на неко дрво на 1200 метра височине. И шта? Мислиш, роднините одат таму на место несреќе и сабираат деловите од својот мртовец? Они добиваат запечаќен метален ковчег, залемен како конзерва. Нема отварање, нема гледање, нема одбирање. И шта? Роднините не прават питање од тоа. Плачат, кукаат, ронат солзи, а у ковчегу шта? Нога неког црнца, мозок неког Грка, или замислите, моли вас, ребро неког Арапа. Меѓународен лет, молим те вас. Чиј жалост е ту битан? Ни ковчегот, ни она во него. Исплачи се, ќе ти олесни, и шта? Тачка. Ката ние загинула у авионску несреќу, несреќо една. Таа умре најлегално во наша државна болница, во наш главен град, најнормално. Пулс нормален, уреа нормална, столица нормална, АКГ нормално, се нормално. И шта? Ништа. Утре, задутре, нејзините коски во вреќули, туп во мојот ковчег. Мицо, викај ги охриѓаните. Еве. Молям, овде другарот Климе, кој молям? Овде другарот Тасе. Кој? Грешка, бе, другар, грешка. Не познавам таков. Е, поради таа грешка јас се јавувам, другар Грешко. Другар, дали вие дома имате мртовец? Другар, сезона на годишни одмори, немам време за нас, за други работи. Времето за нас е пари. Е, работата е во тоа што не е само ваша работа, и ние имаме дома мртовец. Светлана! Светлана! Амор, овој вели оти оваја нивнава, а... Е, покојницата што е кај вас е наша сопственост, а вашата е кај нас, велам. Ој, погледај. Видете, ние уште не го имаме отворено ковчегот. Се мислиме, зашто го отвараме? Да не ја сакалдисваме умрената. Поплачиме паушално, па мислиме оти ќе биди нај... Аман, мор, чекајте малу. Шо е, мор? Не е да. Ало, вистина ре. Ама да знаете, немат голема разлика. Малку носоите не ујдисвет. Ама кој во жалоста гледат на детаљи? Колега, колега, да извршиме ние размена? Размена? Зашто размена? Зашто туѓо не сакаме, свое не даваме. Видете, ние тамам се адаптиравме на това што се вели, зар сега нови солзи, нови трошкови, нови видувања? Колега, да се сретнеме ние во Битола. Во Битола? Заш Битола? Не! Еве, попуштам 20 километри, да се сретнеме на Ѓавато. Ни Битола, ни Ресен, ни Ѓавато, ни Анкојс, ни Косељ. Дојдете, ќе ви ја дајме без никакви надоместоци на име на лежарина, туристичка такса, пансион. Немам појќе време. Имате 5 минути време да решите. 5 минути. Во спротивно, ние ќе го извршиме закопот. Бате, имам предлог. Ама што се ганзаме ние со нив? Да си појдеме во Охрид, да си ја земеме Ката и квит, готово. А патем, за да не одиме со празни раце, да им ја однесеме Зора. Браво, чичко, но не, твојот предлог е петка. Муа! Ама мојот предлог е ние да појдеме без Зора. Без Зора, фино. А ова ќе чувам за спомен и долго сеќавање. Ќе складирам мртовци, залихи ќе правам. Бра, бра, бра. Јас ова би ја продал некој лабораториј за истраживање. Или медицинско факултету за трансплантација на органи. Кај живееш ти, бе? Па знаш, Нушиќева 10, треќи спрат. Нушиќева 10, треќи спрат. Тикви, ти живееш во облаци. Ова е Кембридж или Хјустон, па ќе им продаваш мртовци. Нашите болници сами си произведуваат мртовци, и тоа по клуч. Еден болен, еден мртов. Хиперпродукција. Нив мртовците им се претураат, ти ќе им продаваш мртовци. А освен тоа, прашање е колку оваа несреќница после лекувањето во главниот град има и половина орган здрав во себе. Ја виде како изгледа. Изгледа, изгледа. Изгледа, да се изгледа. Не ја давам јас Ката наша за ова. Ката наша една стројна, една висока, едни очи, една коса. Ај, доста со реклами, е, Пепиња, не ја праќаме на конкурс за езерска убавица. Доста ми ја фалевте, додека ми ја тапосавте за жена. Тате, уште 3 минути и отиде Ката наша во охридското подземје. Да. Тасе, можеме да ја кремираме. Тоа е данас савремено, модерно. Да изгориме. И како ќе ја добијам јас Ката од охриѓаните, како неповратен кредит или како помош за неразвиените, како? Нека они кремирају Кату и размена на пепелта, нормално. Нормално, па не ги чу, не сакаат никаква размена, ни Ѓавато, ни Косел, ни Ресен. Тате, уште 2. Доста, мати, освен тоа што ќе правам со ковчегот? 50 милиони зар да гние в земји празен и неискористен како промашена инвестиција. Нека стои за поболи времиња, ни јаде, ни пие. Абе, кои поболи времиња? Кои поболи? Ќе се прежениш, Тасе. Ни следната жена нема да биде бесмртна. Тате, уште минута! Абе, и велев да си се лекува дома. Еве, абе, што правите, 5 минути помина. Слушајте вие, ние ќе го извршиме закопот. Закопајте ја. Како бе така, закопајте ја? Закопајте ја. Па, ај попушете некој километар, слезете до Ресен, заш инаку ние ќе мора да качваме две планини, вие само една. Е, таква ви е конфигурацијата на теренот. Затоа вие го имате Охридското езеро, или ѓавато или нигде. Кога? Што? Тргвиме. Веднаш, зашто зора ваша почна да ферментира. Се плашам дека ќе експлодира. Значи одма? Не. Ние одма. А вие малку порано од одма, зашто имате да качвите две планини. Светлана! Санде, стеге го фичото. Кој што прави, ние само закопуваме. Да касневте нешто. Нема време, мајко, завиткај нешто за попа. Добро, а чекај, народон? Ќе му дадеме пауза за појадок. Што ќе побарат и појадок? Што народот нека чека? Сат два и назад смене го џавато. Ај. Газда бе! Што? Па ќе помислат дека одите на закопи и ќе појдат по вас. Така, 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 така. Ако го видат сандакот, ќе разберат. Целиов град ќе се драпа со нас. Како кога Маре остана трудна. Доста, Маре. Плювате бе, синко. Зато вака, слушајте сега. Сандаков скришум, зад куќи, па низ бавча, преку ѕидчето во дворот на Колиштрковци и отаде право на сокаче. Абе, тато, шо се буташ? Бате, може? Може, може, ај. Ама, бате, шо се туркаш? Држи, бате! Бате, држи! Абе, бате, бе! Абе, бате, бе! Бате! Бате, живи сте? Слегувај ваму, бе, латра тебе. Сега, бате, сега. Идам. Забришете го првин сандакот, бездарници. Сиот сте го искашкале. Абе, остајте го, дајте го, тивко си, нека реке. Кроце, полека. 3, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 4, 5, 5, 5, 5. Ај, се да ве видам. Колку бе? Комат. Повели. Колку бе? Што стана бе, млад? Ај. Шо бе? Абе, бате бе! Пушти ме. Абе, шо се газиш? Не можам да се прекачам. Дајте ми ја масата. Ајде, бе. Држи. Ајде, држи. Еј, ја идам околу. Оди. Ајде. Ајде, ајде, Ноне. Ја, опа. Ајде, држи, бате. И шта? Шта, шта, бре? Фаќај! Види го овој. Фаќај! Ајде. Ќе фатам де. А, гаси ја карантијата. Морам да го изгубам. Се души, врие. Карбураторот заебава, платините прекинуваат, а резервни платини немам. Немаш. Немаш плати ни ти пумпа, немаш. Ебан еден, плати ни ти. Зошто не го отвориш капакот? На оваа жештина? Ами кога велиш дека врие? Ти мислиш на капакот од моторот, а? А ти на капакот на бујна ти. Па не, па мислев дека мислиш на капакот од ковчегот. А, зора да има чист воздух и поглед. А, да го однесеме под финка? Крца. Крца. Ќе застанам на ѓавото да се измочам. Добро. Тешка е ко камен. А кожи коска е. Не тежи таа. Ова тежи. Овие мои 50 милиончиња. Добро бе, немаше поевтини или чала ми бркаше? Немаше. Не викај! Јас не ги берам милионите па ти да ги трошиш како тоалет хартија. Знаеш ли во каков ковчег ја закопав мајка ти? Во никаков. Како во корито, а ги имаше секакви како на изложба. Ама умре ли човек, еби го, ни златен ковчег не помага. Што е ово? Зошто да стоиме додека чекаме? Кај се бе оние охридски клинкори бе, мамето нивно бе? Две планини бе, ама сепак. Бекутан, а? Бекутан. Колку плати? 180 и 400, така. Колку плати за пајако дрво? Милиони. Абе, цревата ќе ти ги истурам. Уф. Ајде бе, ајде! Леле, леле, и ќе се заколеме на оваа жега ако охриѓани не дојдат за некоја минута. Сакаш пиво? Сега ќе се зезаме? Бе, носам. Од каде овде пиво, бе? Ај донес, ај донес. Не, ќе се ислеќа. Ќе го однесеме на хемиско чистење. Држи. Маса, столчиња, ладовинка, маслинки, сирење. Вистинска летна бавча. Фали уште вазна со цвеќиња и музика и Метропол. Вистински охридски амбиент за зора. Абе, облечи се да не ти го збрцам шишево меф. Hi. Hello. How do you do? Oh, you have nice picnic here. Ja, ja. Oh, Sie sprechen Deutsch. Ja, ja, ein wenig. Oh, fantastisch. Ja, ja. Wir kamen aus Deutschland. Also, das ist Anna, ich bin Erna. Oh, danke. Guten Tag. Ich bin Tasse, er ist Sande. Oh, es freut mich sehr. Ja. Und wie geht es Ihnen? Sehr gut, meine Dame, sehr gut. Ja, dabei das Bier? Ja, ja, bitte, bitte. Darf ich noch einen Schluck, bitte? Das ist mazedonische Bier, sehr gut, ja. Bitte, bitte, Prost. Prost. Prost, ja. Trink, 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 mein Brüderlein, trink Schnaps, Whisky, Bier und Кирца! Oh, bravo, bravo. Кирца! Кирца! Кирца, види! Види, жити мене, Кирца. In den Bäumen alles blinkt. Кирца, па дали ова могуће? Могуће. Е, како не му е срам, бе? Што се вели, уште жена му често не ја закопал. Мајко моја, кога умре вујко ми, пет дена за жена не ми текнуваше. Bitte, Herr Tasse. Gibt es irgendwo Trinkwasser? Ja, ja, mit mein Sohn zusammen gehen. Oh, danke. Оди покажи кај има вода таму кај топола и покажи се, слушај. Ja. Одлево од кај тополата малку погоре има едно скрешно место, душа дало за онаа работа. Ja. Ja, ja. Ти мислиш така е тоа, плукни залеп. Абе, не ми кажувај мене како е тоа, кај нив мора експрес да оди кај автостопеди. А spreche mit mein Sohn, ај мене. Ja, ja. Како инаку, денеска ќе се запознаеш, утре ќе ја бакнеш, задутре онар, па кога ќе стигнат така до Индија, бе? Trinkwasser, ма бе, Ja, Trinkwasser, bitte. Ja, ja, bitte, mit mein Sohn, Дајте ми bitte, мене, мене bitte. Дајте. Oh, danke. Entschuldigen Sie bitte. Ja? Ich möchte Sie etwas fragen. Ja, bitte. Etwas bieten. Ja. Haben Sie möglich Streichhölzer? Nee, ich habe alles, meine Damen. Oh, bitte. Што е Streichhölzer, да му се може. Verstehen Sie, Streichhölzer? Klein? Klein. Цик, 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 цик. Ja. Ja, ja. Nein, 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 nein. Feuer. А, жив огин сум, сестро. Ау, кибрит, бара, да му се моча. Ja, ein Moment, ein Moment. Ja, bitte. Ja, das ist das. Bitte. Hvala. Danke, danke. Сега кибрит, после нешто друго ќе побараш, сестро. Fertig. О, fertig. Super. Hvala. Danke. Picka majcina. Danke schön. Абе, за тоа ли те пратив таму? Кај се бе овие охридски идиоти, бе, мамето нивно, бе. Две планини, ама сепак. Да знаеш, со мајка ти немав никакви проблеми. Во која смисла? Во оваа смисла. Умре брзо и лесно. Так, так, ни во болници, ни во главни градови. Умирање за милина. И што е најважно, умре во среда. Најважно? Зошто е најважно умирање во среда? Затоа што во четвртокот сѐ веќе беше готово. Најважно е да не те закачи викендот. И тебе ти текнувало за викенд ден по закопот на мама. Кретен, бе. Кога јас сум бил на викенд? Сум бил јас на викенд, ајде кажи самиот. Самиот рече. Добро, реков, ама друго сакав да кажам со тоа што го реков. Јас и ти сме службеници? Сме. Сме. Сме забушанти? Сме. Сме. Кога најмногу забушаваме? Секогаш. Не, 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 сепак, од понеделник до четврток туркаме некако со сила, ама се мора, туркаме. А кога ќе дојде петок, сабота или недела, кому му е до работа? А? Danke schön. Bitte schön. Ah, Streichholz, ja. Ja. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Wir gehen jetzt. Wo? Wir gehen nach Žalato. Oh, sehr gut. Žalato ist eine schöne mazedonische Dorf. Kleine, aber schöne mazedonische Dorf. Ja, wir wissen das. Wir waren schon dort. Wir kennen Žalato sehr gut. Sehr gut, ja. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Ги чу? Žalato. Па што? Како па што? Од пичка си мајчина дошле, го знаат тоа наше село и сакаат да го видат тоа посрано село Žalato. Знаеш ли ти од кое село е татко ми твојот дедо Кузман? Македонски Брод. Каква врска, бе, ние имаме со Македонски Брод? Абе, никој од нас не стапнал во тој Македонски Брод. Леле, тиква без корен, не си го знае корен. Абе, ги виде ли се збрале од Германија пеш, сакаат сѐ да видат, да научат, да знаат. А кога јас еднаш така сакав со велосипед да ја поминам Македоничкава наша, цела улица јачеше од пискотниците на мајка ти. Си ја корне косата, вришти, пишти. Оди, ама кога ќе се вратиш, мене и Цанде нема да не најдеш овде. И што? Не отидов. Мртовечки ковчег, велиш. Ама зошто на ѓавата, бе? Да, бе. Зошто? Зошто покриен? Зошто пиво, салама, кашкавал? Зошто странкици, бе, Кирца? А? Ачко, а? Ковчегот им е за кафумлажа. Тражи се бубрег за пресаџивање. Тражи се кук за пресаџивање. Абе, Кирца, ти не читаш штампа? Тражи се маде за пресаџивање. Ако ти ја влепам една. Абе, овој ја распродава жена си како кола, еј, дел по дел. Ти не знаеш, Кирца, колку пари даваа странците за оваа работа. Се марки и долари. Вујко ми. Е, кај, не го гледам, бе, море? Оној што умре, бре. Сам, Кирца, еј. Ни жена, ни маче, ни коте можев да го распродадам топтане. И очи, и коски, коса. А што имаше Кирца една карабатка на олка. А? Олка! Абе, што не се пресадува, будала еден. Кај да знаеш, бре? Е, слушај, Кирца. А? Знаеш ти дека келаите странци можат да ја пресадат цела оваа кожа овде? Абе, бегај, бе, будала еден. Дај, дај, дај да видам. А? Шаторче. Абе, 100% странкиците таму ги складираат делоите, еј. Виде бизнис. Леле, ачко, ова цел пазар. Да, бе. Еј, абе, види ги овие од... Абе, ова просто. Еј, абе, види ги овие од Охрид, бе. Леле, цела Македонија дојде. Ачко, отвори ги двете 14, гледај. Ајде, бе, што чекате, бе? Свири, бе! Ајде, не си! Ајде, народе! Зошто овде, бе, Магда? Доста, бе, доста, бе! Доцни, бе, Магда чека. Нека чека! Кога не знаела кога требало да чека, сега нека чека. Мора да чека! И утре да им појдеме предпорти, пак е киста таму. Куќа, дете, копиле, кој сега да му вреска? Ајде, бе, што чекате, молба ли да ви пишувам? Свири! Ајде! Ајде, народе! Опа! Оро, ајде! Опа, куме! Опа! Е, мацо, бе! Опа, хоп! Играј! Зора? Ката? Мојата ќерка Светлана, студент по туризам. Мило ми е, мојот син Цанде, студент по, шеф на набавна служба. Мило ми е, мојата ќерка Светлана, студент по туризам. Цанде, столчето. Вие ко на викенд, а? Секогаш се во фичото. Зошто да стоите? Повелете, седнете. А, не, не, прво да го спушиме ковчегот. Го спуштивме. Не, не, нашиот. А, ајде. А, нашиот. А? Абе, двајца мртовци, а некој нема ни еден. Ту! Шо бе? Згодна еблеста. Ај бе, мршоебец, кај ја виде преку ковчег, бе, будала е. Не, не, зе бре, Живана бре, еј. Која бе? Море, згод. Леле, еј. О, бо, бо, бо. Цуре. Кај бе? Цуре е за нас. А? Тој точно знае кој кога ќе умре. Па што? Е, како што бе? Си имаме комби и мртовци колку што ти душа сака. Еј, ќе си направиме една кооперација за делови за пресадување. Кирца Јачко, скратено Кирач. Како? Кирач. Е, жим Јашимов. Зошто бе? Не е феријално, од тебе три букви, од мене две. Ако сакаш, Ачки. Е, мачки, ама бе. Да се напиеме за душа на покојнициве и пат под нозе. А не, не смеам да пијам, колитис. Колитис? Е. Чај од нане. Брат ми Ноне така со нане. А не, не помагаат кај мене, на нервна база. Ама кога ви велам сега, брат ми Нане со Ноне се излечи сега. Ама на нервна база ми е, бе, човек. Се пазарат, еј. Не можат да се погодат. Се скара! Ај сега да седнеме малку. Ај, повелете. Повелете. Да седнеме? Седне, седне. Седне. Ќе седнем. Седне, слободно. Види го овој, бре. Си прави бизнис крај патот, око не му трепнува. 100%, еј. 100% ја поткупил власта, еве, овде сечиме ако не е така. Ај, не гледај толку површински на работите. Мртовци, кој има ќар од нив кај нас? Никој. Само трошоци. И зошто? За да го закопаш. А на овој начин дивизии, бате. Власта мислиш дека не знае? Е? Знае, ама се прави на ќора. И тој нема дивизиите да ги пикне в гас. Еден ден мора да ги појави, ќе ги стави на девизна книжка и ете ти ќар за државата. Мало стопанство. Мало, мало, кој ти дава поголем? Кирца, а? Гледаш нешто ново? Аха. Што? Газдата и ортакот кај ковчегот од Охриѓанецот. Го гледаат. Па ќе гледаат, пари даваат. А? Ти даваш пари на невидено? Ами. Што е ковчегот? Бебендисвит? Па, врши иста работа како и овој нашиот. И јас така велам, едноставен, функционален. А во главниот град го купивте? Мере, не давам пари за нешто што го имат во Охрид. Во Охрид имат се 5 милиончиња. 5 милиончиња? Да. Ковчегот? Да. Ковчег. Комплет? Како комплет? Мислиш што се умре? Не бре, мислам со чаршав, прекривка, перниче. А бре, дома што се нашло, ќе земите, ќе наредите така. А ние си испруживме 50 милиони, абе, цревата ќе ти. А бре, Е, па, време, време, колеги, време, време, да. Колеги, ќе не извините се, ќе, не, не, извинете вие, ние. Не, вие извинете. Повелете друг пат. Не, не, да ни поможите малку. Нема збор, нема збор. А, да го врземе со фортоми, да не слизне по планињето, ќе расфатите, нели? Ова баш, е, ај сега. Ај, луѓе, поможите, кревај! Чекај, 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 што да крениме? Кате да ја крениме, на фиќо да ја клаиме? А, па да извадиме. Како да ја вадиме? Зашто да ја вадиме? Па како ќе си ја земам јас Ката ако не извадиме? Добре, види, човек, зашто го нарушуваме мирот на мртовците, ќе си ја земиш комплет? Ја! Ефа, ако е така, тогаш воопшто не требаше да ги симнуваме од колите. Ќе ги сменевме колите и готово. Нели, Стојадин за фиќо? Нели? Ами, ова корито за мојов ковчег, бе? Корито, корито. Пред малку комплименти му праеше на мојов ковчег. Што е сега наеднуш? Негови ли тој то? Се едно, ковчег е ковчег. Ковчег е ковчег, ама има ковчег и ковчег. Тато. И едниот и другиот ќе схапат подземја. Тато. Што тато, бе? Што тато? Се правиш галант со мои пари. Ако сум дал 50 милиони за овој ковчег, сакам да го имам овој ковчег. Тоа е твојот последен збор? Најпоследен. Имај го! Пајчај! Кревај, поможи ме! Сепак, Ката наша ќе лежи во овој ковчег, а Зора наша во вашиот 5 милиони! Ката, ваму! Јас, бре! Умре, не можам да гледам, камоли да вадам од ковчег! Да менваме комплет! Комплетот? Јас го сваќам колата, ковчегот, мртовецот. Како, бре, така? Како така? Стојадин за фиќо! А саркофаг за корито? Корито! Корито! Тоа е навреда на честа на нашата покојница. На честа на вашата покојница? Требаше да мислиш кога си го купувал ова корито. Купувал ветар, си го склепал сам по принципот направи сам. Слушај ти, оваа навреда ќе ви излезе на нос, јас ви го велам тоа. Се извинувам. Се извинувам, не сте го направиле сам. Каде ви е банкар, кому времето му е пари, ќе правите ковчег. Се извинувам. Ете, ете, гледаш како можеш да бидеш фин и разбран, шо правиш вакви? Признавам, признавам, сте го купиле. Ама во отпад! И тој што го правел овој таканаречен ковчег мора да бил мортус пијан. Еднава страна е за цела педа покусо од другава, а целово корито кусо, плитко, тесно, кутрата ката. Мора да ги свиткале колената нагоре за да ја сместат. Ништо не кажви, што молчиш? Што има да кажува, што има да се изјаснува? Гледа колку е сатот. Гледа дека сето ова намерно е направено. Зора пати од клаустрофобија. Бре, бре, бре. А вашиов е странски, двособен, со поглед на езеро. Сте можеле на ката да и клаите и кирајџии, за да не биде досадно. Од лежењето во отпад штициве, ако се штици, зинале, се исушиле, воопшто не диктуваа. Заш не диктуваа? Заш? Не е ова кајче или подморница да диктува. Па да, во право си, диктување уште е фина работа. Гледај, цела рака можам да шибнам натре. А ти твојов да го запечатиш, да го задиктуваш ката да не ти се врати случајно. Да го клаиш и сатот натре да знае ката кога е време за поручек. Барем има и каде да го клам. Каде? Во Мерцедес, а не во корито. Ха, корито, корито уште е фина работа. Картонска кутија за чевли, так. Слушаш звук? Ова се штици. Куршум не ги дупи. Куршум? Куршум. Е, па убо, па тогај ката експедираа во Бейрут, таму се пука. Така, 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 така. Крст, не можеш да сфатиш најпроста работа. Луѓе во овој ковчег го платиле 50 милиони. Ние нашиом 5. На банка работаш. А ти, мор, што сакаш да ми кажеш? Да им ја доплатам разликата 45 милиони? Никој не спомна разлика, тие само си го сакаат свој ковчег. Да, за ката, за да има углед, статус ги е. Еј, Крица! Охриџанецот отиде на скришно место, еј. Ќе праќа шифра 100%. Ачко, ова е голема афера, да знаеш. Ние ја откривме. Мафија, еј, брат. Кој сте вие? Јас сум Мачко. Молер, ВКВ, да, мајстор. Јас сум Кирца, ВКВ мајстор, молер и работиме. Работиме. Овде? Не. Овде претор. Одмаралиште. Државно. Бевме кај Тасе. Пред да дојме кај Тасе. Тишина. Кај Тасе. Кај Тасе. Кој Тасе? Биле кај Тасета. Кој Тасе, прашав? Кажи. Тасе на оваја, на Ката. Тасе на Ката, а? Легувај! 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 Лежи! Лежи! Рацете нату! Нату рацете! Која Ката, а? Која Ката? Ти кажи. Па како која, па? Кате на Тасе. Ката на Тасе, Тасе на Ката, а? Мајка и на Мица. Умрена е. Мица? Не, Ката. А Тасе е него. Овде е пазар, другари, од цела Македонија се собрани. И од Охрид, и од Охрид, да. Продаваат. Значи тие продаваат, а вие купувате, а? Не, не, ние сме здрави. Сега, ако имаме среќа да отвориме едно РО Ачки со Цуре. Цуре 10 дена однапред знае кој кога ќе умре. Добро, добро. А оној е Цуре? Кој? Оној. Е, не, е, тој е Тасе. Ако е тој Тасе, значи другион е Цуре. Е, не. Тој беше со Тасе кога дојде оној. Значи оној другион Е Цуре. Не е тој Цуре. Овој е од Охрид. Тој продава. Што продава? Плашици? Кајчиња? Мртовци. Комплет или во делови за Трансакција. За пресадување. А Тасе е прекупец. Тасе, Цуре, на Цуре, на Тасе. Цуре, Цуре, Цуре. Абе, чичко, не сум крив јас, бе, чичко. Уф. Пф. За срамота. Како некои мрсулковци сме. Фино се однесе. Ковчегот па ковчегот. Мојот немат право. Има право кога вели ковчег е ковчег. И едниот и другиот ќе скапуват под земја. Ама домашните знаат, како да им објаснам сега. Размислував таму. Таму најдобро се размислува. Имаш право. И ти имаш право. Значи? Значи, да ги замениме ковчезиве и дупиме. Ај. Опа! Продавате, а? Што? Вие ќе ми кажете што. Продаваме. Се што продаваме, продаваме шеќер, масло, кафе, какао. Трговци. Мило ми е, Климе банкар, мојата ќерка Светлана, студент по туризам. А ова е другарот Тасе, мило ми е. Тасе. А ова? Ова? Ова! Ова ката, нивна. Ката ваша? Да. А ова? Ова Зора нивна. Зора наша. Наша. Зора ваша. Да. Комплет или на делови? А? На делови. Како делови? Светлана, мора, овој... Чуме. Кажи, куме. Бе, луѓе, ајде, побрзајте да не се маткаме многу. Ај. Ајде. Полека, бе. Кирца, не заклучија како на филм. Абе, ти си бил идиот? Како гангстери ќе раскажувам. Ова е голема афера, Ачко. А? Ние ја откривме. Мртва уста не говоре. Ај, клај го таму. Ај, фатете. Ај. Дајте. Вчера, вчера ми беше живот. Денес. Еј, Зоро, Зоро. Вчера Зоро беше жива, а денес? Бе, ова не е баба Зора. Што збораш, мор не е била? Не е. Абре, ова не е Зора. Како бе не е Зора? Цела зора е. Луѓето кога умираат се менуваат, па... Абре, човек, телото може да е од зора, ама главата не е нејзина. Абе, зора е, да не ве буни фластеров. Сега? Не е зора. Не е, баба Зора, не. Не. Ај си згрешил соката. Добро. Ама барем зора да си ја потрепил. Ма шо е тој крив? Тој не е позинат зора. Тоа одело верижно. Како одело? Верижно. Шом тие згрешиле со еден мртовец, после све се измешало. И добро, каде е сега зора наша? Кај ова. Па кој е ова? Кај ова на гости, зора, кај нив ова овде. А, не мора ни таму да е. Тоа одело верижно, може да е на Косово. Што бара на Косово? Луѓето бегаат од Косово. Абе, во нашион главен град се лечат луѓе од Косово, ама и од Јужна Србија, може да е во Врање. А може да и во Крива Паланка. Да. Ма што бара во Крива Паланка, гранично место, без документи, што ќе прави? Јас не сум бил во Крива Паланка. Бе, треба да се прашат на болница кој се умрел ноќеска и така да се бара. Така. Та тоа ела нешто. Каде мора? Ел. Извинете. Кипца, се здрави. Ајде да се раздвижиме. Сакаш да слеземе долу до езерото или до Ресен? Абе, не заебавај, бе. Да се свртиме малце. Па ми издосади од оваа страна, бе, да мениме поглед. Ај, ај полека. Три, четири. Ај, ај. Полека. Ај. Чекај, не брзај. Ај. Ај, уште малку. Готово. Еј, шубо ти било од оваа страна, бе. Шо не кажа порано? А? Кирца, знаеш што, брат? Шо е? Имам ноже во џепот. Ај, ај, извади го со устај. Ај, дај. На. Абе, Цеце, тоа еве, немам врат ко жирафа, бе, будала еден. А? Слушај, шо правиме ако не остаат овде? А? А? Абе, ако не остаат овде, добро. Ќе помине некој шумар, некој ловџија. А ако не, со сеа ти ми упокој. Нема чека, ајде. Помалку нема време, ајде. Одозгора ти, ајде, ајде. Чекај, така, така, така. Не им е лесно, воопшто не им е лесно. Замисли сега да мораат да одат до Косово, до Џенерал Јанковиќ. Чути, Цанде, сме имале голема среќа. Ја потрефивме Ката од прво. А ова можеше и нам да ни се случи. Замисли, во нашион ковчег зора нивна, во нивниот некоја косовка девојка. Ајде, ајде да си ја спакуваме Ката наша, да се поздравиме со луѓево и магла, ајде. Што е сега? Сакаш молба со марка? Фаќај. Добро, ти не разбираш? Разбирам, фаќај. Ката не е постара на ова па да лежи пред врата како кучка, она да ужива во нејзинион ковчег. Тоа не е решение. А не е решение. Имаш ти решение? Немам. Тие ни ја донесоа Ката? Ни ја донесоа, секоја им чест, фала им. И? А ние? Ние не им ја донесовме зора. Ние не им ја донесовме зора или ти не им ја донесе зора? Јас да бев таму, немаше да дојде до сето ова. Ти требаше да бидеш. Да знаев дека ова не е зора. И? И што ќе направеше? А? Ќе го сменеше личниот опис? Ќе залепеше уште еден фластер преку главата, а? Овие 39 минути попаметно ќе ги искористив. Ах, како не го искористив ова сонце! Сонце? Сонце, сонце! Ќе го отворев ковчегов на сонце па да експлодира. Па тогаш ќе ги собират нејзините делови. Една нога овде, друга таму, окачена на некое дрво на 1200 метри. Тогаш нека ја реставрираат и нека идентификуваат. Сега имаат цела, неначната, може да ја анализираат секоја црта на лицето. Ќе ги прашав да мораат да ја собираат по гранките. Ој, ова мамето да го гледа. Чекај. Ајде, ајде, ајде. Ние сега ќе мораме. Мораме и ние. Пат не чека. А која прво? Ај. Ај од вашава, зашто имате две планини, ај. Поможи. Ајде, Цанде, помогни. Крените го капакот. Ајде. Добре. Па што е сега, ќе седиме на ковчези? А што треба да правиме? Јас не знам, ти знаеш? Што има да се знае, додека имаме оваа лесно, ќе се трампиме и готово. Доста беше трампање. А, ќе ја закопате ад хок, одлично. Најмеродавни се документите од болницата, а тие гласат на Зора. Кој? Тоест на оваа. Кој е оваа? Јас таа не ја познавам. Вие сте одговорен и надлежен за неа, јас ни името не ѝ го знам. Па како сакаш еката наша да ја закопаш ад хок? Ако не дојдите, ние ќе ја закопаме. Не се ли тоа твои зборови? Ќе поможеш или да ја викам Светлана? Ти си во поубаа ситуација. Ја имаш твојата ката, ја шо? Две планини. Трошам време, трошам бензин и шо? Се враќам со празни раце. Ти барем се враќаш со ката. И со уште една придружничка како ката да е мис на Европа. Е, па комотен е твојот Мерцедес. Има место за појќе. Пајчај. Светлана, поможи. Ајде. Се заљубила во тебе. Светлана? Светлана. Ова со фластерот. Како некој фластер е, не може да се одлепи од тебе. А ти уште му помагаш да се оди со празен ковчег, да не му се врати Зора. Како кукла е. Нека ѝ е лесна црната земја. Нека ѝ е лесна. Ние сега ќе мораме да ни беше. Ние ќе мораме, ќе не. Ајде. Ќе мораме ние да појдеме. Еве, еве, земете ја комплет. Не барам никаква разлика. Таа нека ужива. Згоре на тоа ги давам и столчињата. Убави туристички столчиња, ќе си седите на нив, крај Билјанините извори, ќе се сончате, ќе си пеете. Билјана платно бележе на охридските извори. Оздола идат винари, винари белограѓани. Оздола идат винари бело. Погледни ја. Погледни ја, Цанде. И кажи ми што ти паѓа на ум. Камен ли е? Дрво ли е? Грутка земја ли е, Цанде? И таа е нечија мајка, нечија жена, нечија сестра. И нејзе сега негде некој ја бара, ја оплакува или... Кирца! Слушаш, Кирца? Еј, од Грција доаѓа. Ај да викаме, жити мене. Викај, милиција! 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 Овие, овие се милиција. Меѓународен шверц. Вистински луѓе. На вистинско место. Ајде, што чекате? Ајде, тргнуваме в коли, покрет! Тргнувај! Сега настапуваме ние. Настапуваме? Настапуваме. Ќе го видат тие својот господ, Цанде. Цанде. Стегај го фишото, Цанде. Тато. Стегај го фишото. Прва етапа, Цанде. Прва етапа, Џенерал Јанковиќ. А во Џенерал Јанковиќ одиме со оваа нивна. А ова е Себа. Ова е Себа. А Себа, одиме на размена со Со ова, со Себа. Со Ката! Со Ката! Ката нив не им е ни мајка, ни жена, ни сестра, тие нема да сакаат да ја примат. Ката од нас и сега ги имаме три. Тато. Три. И следна етапа, Цанде, следна етапа. Крива Паланка. А во Крива Паланка, Цанде, митинг. Тато. Митинг. Митинг! Со Ката? Пак со Ката, пак со Ката. Тато, дали ќе издржи? Мора да издржи. Мора да издржи. Издржи, Като. Като, издржи. Што не си издржала, Като? Като, ова го правиме за твое добро, Като. Като, за твое добро. Ќе има уште ѓавата, Като. Ќе имаш придружнички како царица, Като. Като, ќе ги собереме сите мртовци што моментално скитаат без контрола, Като. Като. Meine Herren, wir sehen. Raus! Oh, mein liebes Gott, was ist das, Anna? Mein Gott, Erna. Was sagst du? Meine Herren, was ist das? Was bedeutet das, ha? Wer hat das getan? Eine, haben wir alles. Eine Horde ist, Was für eine Horde? Das ist unmöglich. Извинете, wir waren ohnmächtig. Anna, was sagst du? Diese Leute sind nicht normal. Цанде, пакување. Покрет. Не. Нејзината глава треба кај Катините нозе да се знае кој е газда во куќата. Така, така. Добро ли? Одлично. Извини, Себо, ама така мора да е. Ти чувствувај се како во своја куќа, само немој да излегуваш да не настинеш овде. Климата е. Што е? Ти командуваше покрет. Да. Покрет. Покрет. Meine Dame, kommen Sie mit uns zusammenfahren, meine Dame. Ja, ja, nach General Jankovic, ich habe zwei Stück. Meine Frau Kata und Ihr Zimmerkollege Seba. Wir reserve. Meine Dame, helfen Sie, meine Dame, helfen Sie. Zusammenfahren, meine Dame, zusammenfahren. Schnell! Abfahrt! Ja! А не! Ајде. Meine Dame, meine Dame, kommen. Nehmen Sie Platz. Hier! Schnell! Schnell, meine Dame, schnell, schnell! Ja. Ќе не казни милицијата. Што имам јас со милицијата, влегувај. Шо сме во фичо? Они! Абфарт!